Социјалните медиуми, дури и во најрепресираните општества, ги донесоа големите промени. Се собравме 5 луѓе и залепивме постери во централното градско подрачје и пред одредени полициски станици со искази на жени од нашата држава зашто не пријавиле некој вид на сексуално или физичко насилство во домот од интимни партнери и така натаму. Акцијата споделивме онлайн, тука се враќаме на целата мок на социјалните медиуми, мислејќи дека, мислам, јас барам имав очекување, меѓутоа не толку како колку што имаше импакт. Имавме 300.000 луѓе рич. Имавме шер од 500 луѓе, од кои јас стварно немам чуено за тие луѓе повеќе. Тоа и мене тоа беше многу важно да стварно стигнеме до една група на жени, група на луѓе да прочитаат што се надвор од овој круг, каде што ние цело време се зборуваме дека имаме проблем, дека немаме институционална поддршка и така натаму. Се трудевме нели да не биде се тоа само на социјалните мрежи, сакавме тука меѓу луѓето да не видат. За таа цел имавме доста герила акции, се трудевме да бидат најинтересни што е можно, нешто што не било видено кај нас. И секако со тек на време, значи секогаш се радувавме кога ќе видиме некој нашол страната, се приклучува, најчесто сакавме пред се луѓето да влезат во заедничкиот чет, во заедничката група каде што се одвиваше да речем организационниот дел и од тука понатаму некој нели, како што кажа една, некој се поентузиастични да помогнат на терен, некој не, се направи да речем еден кор каде што точно знаеме сега колку луѓе сме, кои се афинитетите, значи се поделивме, да речем, на сектори каде што работиме секој во своето, меѓутоа оно што е најдобро, би рекла, е што е отворена платформа, значи секој може во секој време да се приклучи, рече дечки, јас сакам да бидам во организацијата. Проблематиката не е ни чепната, сега е само актуализирано, меѓутоа тоа е многу, многу далеко од решение. Со оглед на тоа што сега во изминатиот период знаете за големата акција која имавме со администрацијата, имав можност да се запознаам со дел од службите кои се бават со темата. Луѓе, Божи, тие луѓе се комплетно дезориентирани и незаинтересирани. На официјалниот состанок кој го водевме, секоја чест за желбата и за поканата и за се тоа, меѓутоа ние не сме смееле да се доведеме пред се во оваква ситуација. Една актерка, првенка на национална установа, да мобилизира луѓе да ја чистат земјата при толку средства, при толку буџети, ресурси и логистика сериозна, да ми се јавуваат мене и да ме прашуваат за локации, што е потребно од алат, од механизација и слично. Во однос на нели екологијава, тука ќе наставам сите. Се бориме по една капа каде што имаме еден систем кој што не функционира 30 години во држава. Ние се бориме против еден многу долг проблем, многу мрежен во системот кој што работи против нас, работи да не саботира, за да не функционира сето тоа што треба да е нормално човеково право, загарантирано ни е со устав. Така да нашава борба ќе биде долга, значи ова има една добро го велиме, не е спринт, тука е маратон.